Револтот од проблемот со паркирањето во Скопје е голем, ама тој прераснува во забавен бунт, кога ниту општината, ниту градот, а камоли државата, не се решаваат да градат катни гаражи, туку својата наводна неспособност ја камуфлираат со едноставна продажба на земјиштето чии сопственици се граѓаните, за некој приватен бизнисмен да остварува профит. Продавани се улици, продавани се паркинзи, државно земјиште каде што имате скривници, сѐ тоа продадено, продадено, продадено и сега ќе си бараме решение. Ќе ставиме и кај мене веројатно една катна гаража, така некој да стопанисува, за да решиме, или јас ќе ставам бомба, искрено да ви кажам. Е, вака, од говорница. Бомбата во Кочани одамна пукна, ама нејзините шрапнели и натаму не престануваат да бараат нови жртви. Обидите нештата да се вратат во нормала не успеваат, бидејќи постојано се монтираат нови и нови, најчесто политички динамити. Шо, на шо личи, бе, ово? Абе, на шо личи ово? Пцувате го човеков, бе, градоначалник го пцувате, бе, на шо личи ово, бе? Ово не личи на совет веќе, бе. Абе, ово е срамота што го правите, бе. Заврши со. Абе, шо да завршам? Пцувате го градоначалникот, шо да завршам? Кога да завршам? Вие, те сакате да го тепате градоначалникот, нема да завршам. За разлика од таму, низ Европа, локалните самоуправи се занимаваат со нормални и редовни задачи, а нивното постојано модернизирање предизвикува воодушевување и вчуденевиденост кај гостите од Прилепското комунално, кои им биле во посета. Ние не видовме таму ни контејнери. И видовме кај што косеа со роботи. Овдека такво нешто ако ставиме во функција, веројатно во наредните 30 секунди или ќе биде уништено или ќе биде украдено. Можеби затоа вреди секој да си се фали со своето. Не дека направиле епохален резултат со тоа што во Кавадарци купиле цистерна, туку според претседателот на советот, успеале да бидат подобри и од самите себе си. Се вложи многу, пред се, трезвено во однос на нова машини кои прилично направија да животот на нашите кавадарчани биде на едно повисоко ниво од аспект на хигиена, од аспект на поголемо доближување на јавните услуги кон нив и сѐ со цел подобрување на Кавадарци како слика во територијата на општина Кавадарци. Кавадарци на секаков начин се обидува да си ја подобри сликата за себе, ама му фали тоа што го има во Скопје. Можеби наместо традиционалниот гроздобер, треба и тие да направат некој бал, оти меѓу мисицата и градоначалникот може да се најде некаква сличност. Се сретнуваме со личности кои што не можеме секојдневно да ги видиме, и на некој начин и духовно се издигнуваме, а пред сѐ затоа што Виенскиот бал е хуманитарен настан. И на крајот, јасна порака до сите што имаат мерак да мудруваат. И вака да си клаите патенче на устата и да си ќутите, ќе бидите најпаметни. Абе ви реков, клајте си еден патент на устите. Кај нас веќе не помага само патент на устата. На општините, кои се безидејни дупки без дно, веќе еднаш треба да им се сошијат џебовите.